За секое стапување на заеднички простори во стамбената зграда, која што е наменета за колективно живење, мора да постои некој меѓусебен договор помеѓу тој што сака да му биде остапен, да му бидат остапени тие заеднички простори и тие што го остапуваат. Што значи правата и одговорностите мора да бидат застапени во таквиот договор. Што значи ако некој од страните помеѓу тие што изнајмуваат и што го остапуваат заедничките простори и тој што сака да ги користи тие заеднички простори, мора да се придржуваат на тоа што се договориле и за тоа што го подпишале. Во случај според вашето прашање станува збор дека некои од страните има незадоволство. Без разлика за како вид на зграда станува збор, дали тоа во смисла дали е социјална или обична или зграда која што има обшта намена за стамбено живење, треба да има куќен совет, да имат регистрирана заедница на собственици или пак да имат назначено лиценциран управител кој што ќе управува со зградата. Не е исклучен, нема исклучок за зграда од типот ова зграда може да биде управувана или не може. Туку треба и тоа е задолжително според законот за домување, бидејќи станува збор за нешто што е необходно, нешто што само по себе животот го бара. Домарина сите треба да платат, без разлика дали живее во станот или не живее. Најпрво, кога станува збор за ваков случај, најпрво треба да се известат општинските власти, односно секторот за урбанизам, односно нивната инспекција. Доколку тие не постапуваат, се разбира единствен начин кој што тоа може да биде разрешен и треба да се обратат до судските органи. Скривниците, како и сите други делови на зградата, како што се, да кажеме, подруми, ходници, заеднички инсталации, лифтот, скалиштета и така натаму, спаѓаат во групата на заеднички простори. Единствено кој што требат да се грижат за сите заеднички простори се самите собственици на посебни делови, односно самите собственици на станови во зградата.